Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме пита со портокал и маскарпоне. Овој рецепт е инспириран од француската кујна и ги комбинира класичната текстура и вкусот на лиснатото тесто со портокалите, сирењето, маскарпоне и богатиот шербет. Тоа е рајски вкус на вашата чинија, а навистина не треба да сте гениалец за да го приготвите. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба 500 грама лиснато тесто, 2 големи портокала, 5 супени лажици маскарпоне, 300 мл вода, 100 грама шеќер и нане за украсување. Излупете ги портокалите со раце. Потоа исечкајте ги на парчиња со дебелина од околу 1 см. Подоцна ќе ги наредиме врз питата. Време е да си поиграме со тестото. Ставете брашно на масата. Користиме лиснато тесто купено од продавница. Лиснатото тесто секогаш е подобро за работа кога е изладено во фрижидер. Наросете брашно одозгоре и месете го додека достигне дебелина од приближно 1 см. Свиткајте ги рабовите од тестото за да создадете џеб во средината, а потоа со вилушка притиснете ги рабовите на основата. Врз тестото ставете 4 супени лажици маскарпоне сирење и убаво распоредете го врз основата. Ова ќе му даде прекрасен кремест вкус на пецивото. Редете слоеви портокал додека не се прекрие средината на тестото. Уште еднаш притиснете ги рабовите, овој пат со раце. Ставете го лиснатото тесто во рерна загреана на 150 степени и печете го 20 минути. Предходното загревање на рерната овозможува долниот дел на тестото подобро да се испече. Во меѓувреме, во тава ставете вода и шеќер за да го направите шербетот. Крчкајте го околу 5 минути додека не испари до потребната густина. Извадете ја питата од рерна. Потоа прелите ја полупечената пита со шербетот, вратете ја во рерната и оставете ја да се пече уште 15 минути. Време е за сервирање. Исечете парче пита и сервирајте го на чинија. Ставаме една лажица сирење маскарпоне, рендаме малку кора од портокал и украсувањето го завршуваме со гранче нане. Ова е одличен рецепт кој можете да го пробате во било кое време од годината со овошјето кое ви е достапно. Ние користиме портокали во питата, но вие како алтернативна комбинација можете да ја направите со јаболка или круши. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната, затоа биди вистински пријател и сподели.